Разговараме со градоначалникот на Општина Штип Благо Бачварски. Првото прашање е дали имате портпарол и дали се јавни подетоците на портпаролот? Да, портпарол има Општина Штип, лице за односи со јавност кое што постојано комуницира со медиумите, со граѓаните, за секое прашање кое што е од интерес на пред се на медиумите и кои што бараат контакт. Нашето лице за односи со јавност е секој што овде да одговори и да ги појасни сите прашања, барања кои што ги имаат доставени до Општината. Објавени се негде податоците за портпаролот? Податоците за портпаролот не се објавени, бидејќи се уште Општина Штип работи со старата систематизација и кога ќе ја добиеме новата систематизација од Министерството за информатичко општество и администрација, ние тогаш ќе ја направиме новата распределба и новиот распоред на нашите вработени овде во Општината. Дали се јавувате на телефон кога ве бараат новинарите или представници на цивилното општество? Да, секогаш одговарам на повиците, без разлика кој и да се јавува. Се обидувам и кога сум работно ангажиран во текот на работното време, преку текот на целиот ден, да бидам достапен за секој повик и на новинарите и на граѓаните. Така што кога не стигнувам да се јавам, се обидувам после одреден период кога најдам слободно време да одговарам на секое барање на новинарите и на граѓанскиот сектор. Дали ги објавувате одлуките на градоначалникот и на Советот на Општината? Општина Штип има свој вебсайт и таму се објавуваат сите одлуки на Советот на Општината на градоначалникот, кои што по закон треба да бидат објавени. Значи тоа би било да објавени се? Да, објавени. Дали сте ја објавиле административната структура на Општината? Значи, зборуваме овде за новата структура. Сектори, раководители на сектори, лица на вработените во Општината и нивните контакт детали. Како што кажав веќе, во моментот имаме систематизација, која што е од предходниот период и таа е објавена, но во наредниот период ќе ја добиеме новата систематизација од Министерството за информатичко општество и администрација и таа нова систематизација со новите раководни структури на Општината ќе бидат објавени на вебсајтот на Општина Штип. Сега за сега функционира старата? Функционира старата. Добро, дали го имате објавено Општинскиот буџет? Општинскиот буџет е објавен на веб страната на Општина Штип. Дали сте ги објавиле проектите и трошоците кои што ги имате за нив? Градоначалникот и Општина Штип преку своите структури ја информираат јавноста постојано за се она кое што е од нејзин интерес. Инаку немаме алатка преку која што ние би ги објавувале сите наши трошоци, но се она што е од интерес на јавноста ние објавуваме транспарентно во медиумите. Накратко, има комплетна објава на трошоци или нема? Таква алатка немаме, но овде сме секојаш да одговориме на секое прашање и барање, бидејќи не сакаме ништо да криеме. Се она кое што се троши од граѓаните, од страна на парите на граѓаните, сме овде да го објавиме транспарентно. Така, дали ги објавувате трошоците на Општината? Што купувате? Што јадете? Колку трошоци имате за бензин, за нафта и колку се трошоците за телефон? Лично вклучувајќи го и вашиот телефон. Па така, како што кажа, фалатка за овие трошоци, кои што веќе беа објавувани од страна на владата, Општините се уште нема, така и Општина Штип се уште нема таква алатка, но исто така можам да кажам дека стоиме на располагање за секој оној трошок кој што ги интересира граѓаните и јавноста да го објавиме. Дали ги објавувате записниците од седниците на Советот на Општината? Записниците на седниците на Советот на Општината се прават врз основа на деловникот за работа на Советот на Општина Штип. Има аудио записник од седниците на Советот на Општина Штип и тој е достапен за јавноста. Исто така секој од граѓаните или невладените организации или медиумите кои што би побарале записник, ние можеме да го доставиме. Тој е аудио записник каде го објавувате? Нема законска обврска за објавување на тие записници, но по барање на граѓаните ние ги објавуваме. Добро. Дали имате објавено име на одговорно лице и листа на документи кои се информации од јавен карактер за Општината? Во Општина Штип има одговорно лице кое што е задолжено за споделување на информации од јавен карактер. И објавено официјално? Да.
Дали се објавува годишната програма и план за работа и последично на тоа, дали се објавува годишен извештај за работењето и трошењето на општината? Годишна програма за работата на Советот на Општина Штип се објавува во рамки на службениот гласник на Општина Штип, инаку годишниот извештај за работењето за трошоците на Општина Штип и завршната сметка на буџетот законски мора да се објават при јавноста и тоа го правиме преку објавувањето во овој службен гласник на Општина Штип. Како оди реализацијата на дадените ветувања во предизборната кампања и вашата предизборна програма што имавте? Па, добро, јас сакам најпрво да истакнам дека сум задоволен од она кое што се случува во Општина Штип и она кое што работиме како нова локална власт во Општина Штип во делот на предизборните ветувања за овој краток временски период. Можам да кажам дека реализиравме голем број на предизборни ветувања. Голем дел од предизборните ветувања бараат повеќе време за да дојдеме до фаза на нивна реализација, но вршиме припреми за да дојдеме до почеток на останатиот дел од проектите и ветувањата. Можам да кажам дека сме реализирале голем дел од нашата предизборна програма, на пример, намалена е цената на водата за 5%. Но од 2019 година, од јануари месец, ќе ја намалиме уште за 5%, што значи целосно ќе го исполниме предизборното ветување за намалување на цената на водата за 10%. Општина Штип ќе биде веројатно првата наредна општина која што ќе биде гасифицирана и овде сме во напредна фаза во делот на проектирањето на идејниот и основниот проект за гасификација на Општина Штип со 20 км гасоводна мрежа во нашиот град, така што имаме веќе избрано најповолен понудувач кој што ќе ги извршува, кој што ќе работи на овие проекти. Во фаза сме на отпочнување на изградба на детска градинка, тоа е еден од крупните капитални проекти за кои што се заложивме дека ќе го реализираме, ќе го отпочнеме и ми е посебно драго што веќе на стартот од мандатот имаме да се пофалиме еден проект со кој што ќе се пофалиме, а тоа е детска градинка, бидејќи е насушно потребна во Општина Штип и после 30 години ќе бидеме сведоци на изградба на нова детска градинка. Успеавме да обезбедиме некаде 45% од средствата од страна на Бирото за равномерен регионален развој, односно од Источниот Плански регион, а 55% ќе бидат средства од Општина Штип. Обезбедивме 10 милиони денари од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за допроектирање и завршување на сите целата проектна техничка документација за изградба на браната на река Отиња, кој што исто така е многу важен проект и сериозно се зафативме со негова реализација уште од стартот на мандатот. Во делот на водоводите, канализациите работиме на одредени помали зафати, но можам да со задоволство да истакнам дека пред неколку дена започнахме со изградба на водоводната линија до населба Балканска, која што е еден многу важен зафат, преку кој што околу 600 граѓани на Општина Штип ќе добијат чиста и здрава вода за пиење од градскиот водовод. Така што тоа е една исто така голема инвестиција од преку 16 милиони денари, од кои што некаде половината се обезбедени од Општина Штип од буџетот, а другата половина од буџетот на јавното предпријатие ИСАР. Две ветувања кои беа дадени и беа врзани со рокови и што и беа предмет на критика од опозицијата во време на предизборниот период, беше едниот околу жичарата до ИСАРот, а вториот беше спортско-рекреативниот центар. А тука прилично интересно време за опозицијата беше и ветувањето за изградба на брана Бринједа. Значи за браната на река Отиња веќе дадов коментар дека се доработуваат проектите. Општина Штип има изработено основен проект, а сега моментално работиме на ревизија на основниот проект, но по новите законски прописи и процедури во Република Македонија налагаат да денеска за да се издаде градежно одобрение за изградба на брана на било каква брана во овој случај на браната на река Отиња, потребна е студија од страна на Министерството за животна средина која што ќе биде издадена и тоа е еден од сегментите кои што треба да ги има проектот за да можеме да добиеме градежно одобрение. Градежното одобрение се добива од страна на Министерството за транспорт и врски, бидејќи тоа е објект од прва категорија, така што моментално работиме на ќе започнеме со работа на студијата, на ревизијата
и на сите пропратни инфраструктурни проекти кои што се потребни за да можеме да извадиме градежно одобрение и тогаш, после тоа, да можеме да почнеме со изградба на оваа брана. Во овие први 4 до 5 месеци сериозно работиме на завршување на проектите. Јас мислам дека до крајот на годината, верувам дека ќе биде така, 6 до 7, може би 8 месеци, очекувам да ги имаме сите проекти и да имаме одобрение за градење на браната на река Отиња. Веднаш по тоа ќе продолжиме со инвестицијата, односно почнување на градбата. Во делот на жичарата до тврдината Исар, тоа е проект од кој што не сме се откажале, но е проект кој што треба да се направат неколку пред чекори или пред фази за да се дојде до фаза на проектирање, а потоа и фаза на изградба и веќе ги бараме сите модалитети како и кој би ја проектирал, бидејќи тоа е специфичен линиски проект, транспортен објект, кој што нема многу компании, стручни луѓе овде во Република Македонија, кои што можат да изработат ваков тип на проект и веќе сме во комуникација со неколку фирми кои што работат на проектирање, за да видиме која е можноста, каква е можноста да се отпочне со проектирање, а и која е можноста за веднаш по тоа да се гради. Кога ќе го имаме проектот, ќе имаме и цена на чинење на оваа жичара и по тоа ќе бараме средства за негова реализација. Она што е исто така многу важно да се напомене е што тврдината Исар е тврдина со заштита, односно е заштитено подрачје, културно наследство на Република Македонија и токму затоа таму многу побавно се движат сите овие процеси, бидејќи за секој зафат на Исарот е потребно и одобрение, дозвола од Министерството за култура. И околу спортско-рекреативниот центар? Спортско-рекреативниот центар, можноста нашето барање беше суитлакот да биде, да остане зелена зона за рекреација на Штипјани и тоа е наше барање кое што ќе останеме на него и ќе се бориме да остане така, бидејќи имаше одредени најави од претходната локална власт, односно од сознание кои што ги добивме преку изработката на новиот генерален урбанистички план, дека таму се предвидува некаква стамбена зона. За среќа се промени власта и ние нема да дозволиме таму да има стамбена зона. Дополнително сакаме да дадеме квалитет плюс за нашите граѓани, за дополнителни зони за спорт и рекреација на Суитлакот. Што се однесува до аквапаркот и до сите тие содржини, исто така размислуваме, ги разгледуваме можностите на тоа земјиште таму, кое што е делумно во собственост на Република Македонија, да испроектираме одредени содржини во дел на со што би добиле модерен аквапарк во општина Штип. Мораме да имаме информацијата дека има уште една локација во општина Штип, предвидено аквапарк, има распродадено неколку парцели кои што се веќе на приватни инвеститори и мораме да бидеме овде сериозни, да разговараме и со тие инвеститори, да видиме докаде се и што би, кога би почнале, кога би реализирале еден таков комплекс, па потоа да ги носиме и конечните одлуки. Јас сакам и стојам на одлуката, мислам дека е добро Суитлакот да остане зелена зона за спорт и рекреација на општина Штип. Средствата ќе се обидеме да ги обезбедиме, но сега сме се уште во една рана фаза во која што не можеме дополнителни попрецизни информации да дадеме. Така и генерално сега, откако дојдовте во овој кабинет, во однос на она што го ветувавте, дали се откажавте од некои ваши ветувања, сваќајќи дека веројатно ќе треба малку повеќе време, или пак пролонгиравте некој од нив, бидејќи барате дека има процедура, еве како споменавме она со процедурите со Исарот и така натаму? Па вака, кога гледате дека не сум се откажал од изградба на браната на река Отиња, од која што се откажале многу градоначалници пред мене, тоа што треба да ни биде јасно на сите дека не сум се откажал и нема да се откажам од ниту еден крупен капитален проект кој што е важен за граѓаните на општина Штип. Благодарам. Благодарам и на вас.